Денеска во бекстејдж, радио, телевизија или печат. Колку новинарките се грижат за својот надворешен изглед? Дали се негуваат доволно или треба да обрнат повеќе внимание? Нашеве новинарки како стоиме? Мислам дека е супер, задоволително. На тие пари примања што ги добиваме, мислам дека сме окей. Гостин во студиото на Бекстејдж, Елена Петковска. Жените, односно мајките, ме препознават најмногу преку групата Здрава храна, здрави деца. Апликацијата се роди нешто подоцна, меѓутоа веќе не знаат мене, Ирина и Весна како админи. Да не испадне нескромно, меѓутоа станавме како примери како би требало да изгледа исхраната во детското мени. Најпрестижната улица во Скопје доби ново катче за љубителите на книгата. Книжарницата литература.мк со 5 години постоење на глобалната компјутерска мрежа се пресели на улица Македонија. 16 часот и 30 минути. Бекстејдж на Алфа телевизија.